Почитувани, СДС нема кредибилитет да зборува за безбедносните служби. СДС ги партизираше Агенцијата за национална безбедност и Агенцијата за разузнавање додека беа на власт. На чело на АНБ го поставија партискиот кадар Виктор Димовски, кој беше партиски функционер на СДС. Виктор Димовски беше член на извршниот одбор на СДС, највисоко тело во опозицијската партија и член на нивните комисии. Во Агенцијата за разузнавање, СДС го има поставено Ерол Муслиу, кој во ек на најголемата власт на СДС ги следеше функционерите на ВМРО-ДПМНЕ, злоупотребувајќи ја службата. Муслиу правеше хајки против ВМРО-ДПМНЕ, а од Агенцијата за разузнавање направи партиски штаб на СДС. Да потсетиме само дека СДС за директор на УБК своевремено го имаше и Миле Зечевиќ, партиски функционер, кој потоа стана и генерален секретар. За разлика од кадрите на СДС, како Виктор Димовски, Ерол Муслиу и Миле Зечевиќ, ВМРО-ДПМНЕ на чело на службите поставува професионалци. Изборот на Бојан Христовски на чело на АНБ е професионален избор. Станува збор за лице кое повеќе од деценија е вработено во безбедносните служби и служело на државата. Бојан Христовски е лице кое како професионалец бил подложен на хајка и мобинг од партиските кадри на СДС, исто како и сите останати професионалци во службите. Времето на шиканирање на професионалците во безбедносните служби заврши.